благослов, магична моја фамилија, голем благослов за сите вас. Јас вас сите ве поздравувам и цело мое срце ви посакувам еден добар и успешен ден да имате, како што и сите посакуваат да се осеќаат во таа енергија. На сите вам ви се заблагодарувам за вашата поддршка и за вашето додавање, поминување на мојата страница и на мојот YouTube канал. Се надевам дека сите сте добро и здраво и дека ќе бидете во енергија да можете да ја послушате наредната порака која што ќе пристигне од тарот картите. Ова е канализирана порака која што нема да резонира со сите вам. Доколку се пронајдете во ова исчитување од тарот картите, овие се генерални колективни исчитувања и се во можност да бидат во енергија која што случка, настан, доживување кое што е веќе поминато. За некој од вас ќе важи дека оваа случка, настан, енергија е во моментот се случува и случка, настан која што треба да дојде за некој од вас. Ајде да видиме што сакаат тарот картите да ни порачаат за денеска како една генерална, колективна, канализирана порака и да видиме да пренесеме некој смер или пак тотална, комплетна, како лично исчитување, енергија која што ќе биде. Родовите секогаш можат да бидат заменети, така да доколку ме послушате, ме послушуваат мажи, ве молам да ги замените улогите во ваш род, во ово исчитување на тарот картите, а доколку ме слушаат жени и девојки, сепак и вие да го замените вашето слушање во ваш род. Ајде да видиме што сакаат да кажат картите за вас. Ова е преубава порака која што токму ни пристигна од тарот картите за денешното исчитување. Оваа порака некого ќе го направи славен, некој ќе доживее успех кој што и мечтал скоро цел живот. Оваа порака вели: спреми се за една огромна, успешна енергија која што ќе биде испорачана од универзумот, одлуката е донесена во универзумот и таа сега е во енергија на испорачување. Тарот картата Свет, енергија од висока аркана, 21-ва аркана, која што вели: твојата борба обликуваше еден твој свет. Енергија која што за некој од вас ќе значи дека ќе го достигнете врвот, успешноста, во вашата кариера, во светот, а за некои од вас ќе значи дека вашата кариера ќе се одвива успешно ван вашето време и ван вашата животна енергија, која што вашиот дом, кој што за некои од вас ќе значи и преселување по повод нова работа, и тоа ќе биде во успешна големина. Позади вас, во ова исчитување од тарот картите, вели: Универзумот стои како огромен бодигард за вас. Вие успеавте да се рехабилитирате, да се буквално трансформирате и да влезете во енергија на успешен кариерист. За некои од вас ќе значи дека вашата кариера ќе ја започнете надвор, ван вашите граници, доколку живеете тука, доколку не, значи ќе биде на некое друго место, што ќе резонира дека ќе превземете една огромна успешна атракција, ќе бидете атрактивна личност, позната на јавноста, која што вашата моментална енергија, која што ја имате во вас самите, ве обликува пет пати повеќе и ви вели: во минатиот период ти заврши со едно старо јас во твојот живот. Сега ќе бидеш на врвот, ќе бидеш во видување од познати светски лица, ќе бидеш во енергија на раст и развој, како што и од секогаш си го посакувал. За некои од вас ќе значи дека ќе прославувате и ќе бидете во енергија успешност, бидејќи сте се изградиле самите себе си, сте влегле во петата димензионална фреквенција, која што е и поврзана со универзумот, а тоа ќе биде и на глобално ниво. Светот е енергија која што отвара врати за едно подобро утре, енергија на преселување, енергија на вашата кариера е во напредок. Вие ќе буквално блискате. За некои од вас ќе важи дека го достигнавте максимумот кој што беше во изминатиот период една огромна борба за вас. Овдека ми е нагласена женска енергија, која што е во доминантна вибранта, но не е на одмет и машката енергија која што е успешна. Доколку се работи за убава артна енергија, за некои од вас ќе значи дека вие сте го доживеале моментот на успешност во вашата кариера и сега само ќе почнете да се преселувате во една нова и успешни моменти, во едни нови успешни моменти. За некои од вас ќе очекуваат и порака, позив од странство, кое што вели дека ќе бидете прифатени и вашата кариера ќе биде во успех, или пак самите вие ќе бидете успешни во еден дел, во еден сегмент од вашата кариера. Ајде да видиме што сакаат тарот картите да не. Ме што се случувало? Зашто токму ова сега? Зашто токму овој успех? Ајде да видиме. Во претходниот период, или пак за некој од вас ќе значи дека нема никакво минато овдека, дека сѐ е исчистено и завршено, ставено во енергија на баш мината енергија, но за некој од вас ќе значи дека ќе добиете глас, ова е најбрз глас, информација која што е во енергија да бидете во баланс, да можете да донесете добри енергетски одлуки, да бидете во енергија на ваша креација, да манифестирате. Вие и силно манифестирате и изучувате една нова енергија која што ви дава поттрек да не газите со пажот на мачевите, да не газите по ивиците од вашиот живот, туку да влезете во една енергија која што ќе буди инспирација. Вие трагате за инспирација и да бидете во енергија, инспиративност, го изучувате сето тоа за да станете една фигура која што ќе биде потпомогната и поткрената од божествената енергија, а тоа е божествена интервенција или пак Темперанс, висока аркана, 14-та висока аркана, која што ви значи избалансирајте се. Избалансирајте се и запомнете дека сето она што сте го имале во детството и уште во детството, сега сето тоа ќе го реализирате во сегашноста, макар било тоа и на постари години. Вие сте се исцелиле, сте се повеќе пати метаморфозирале и сега донесувате битни и важни одлуки со вашата срчана енергија, а тоа е вашата вибранта која што и е во енергија на емотивност. Три штапа. Енергија дека ја гледате визуелизацијата пред вас, вие ова сте го посакале и ова е ваша желба. И сега таа желба ќе ја остварите, вие ќе пловите во едни нови води и тоа ќе бидат води на успех. Кралот на чашите, енергија која што вели: јас се утемелив, јас ќе манифестирам и работам со енергија емоции. Енергија која што генерално ќе пловам во мирни води. Универзумот ќе ме осветлува и позади мене и пред мене и ќе влезам во енергија на исцелување, енергија на манифестирање, енергија на таткова фигура, енергија која што ќе создава со свои емоции. Јас сум кралот на водата, енергија вода, битна и важна емотивност. таткова фигура, која што е близу Емпрес, Емпрес енергија на божествено. Таа е царица која што е од универзумот, таа е ќерка на магионичарот и на високата свештеница, енергија која што дава плодност, исполнување на секоја ваша емотивна, битна и важна одлука и битна и важна ваша желба од вашето детство. За некои од вас ќе значи дека и токму во вашето детство сте ја креирале оваа можност што сега ќе ја добиете, а за некои од вас ќе значи дека веќе сте и влезени во оваа енергија која што ќе биде на добар пат. Вашето исполнување е ваша желба и вашата желба е конечно спуштена од универзумот кој што ќе биде во исчекување. Две големи аркани кои некои од вас се мајчини или пак таткови енергии кои што силно манифестираат во желба и во спуштање на желбени енергии во овој телотворен свет, а тоа е вашата успешност на кариера и вашата успешност на емотивно поле. Доколку е ова пар кој што треба да биде заедно и тоа го манифестираат двајцата, јас ви посакувам многу среќа, затоа што енергијата од тарот картите за денешното исчитување е дека некој патува во странство и ова му е негова врвна енергија, изманифестирана уште од детство, искреирана животна желба која што и вели успех во сѐ можно, успех во она што и сте го посакувале и сте го испраќале до универзумот како такво. А вам универзумот ќе ви испорача сѐ она што и сега ќе треба да го доживеете во ова време. Сте биле во исчекување подолго време, но сѐ во божествен тајминг. Енергија, божанска интервенција, божествен тајминг, избалансирано време, во балансни фреквенции, вие сте се изградиле во еден крал и една царица кои што сте во емотивност и тоа била вашата желба. Ајде да видиме порака од ангелите за совет. Да, бидете доследни сами на себе, верувајте во себе, бидете асертивни. Значи, достоинствено прифатете ги овие вибрации кои што ви ги нуди успешноста во сето она што сте се давале во претходниот период. Енергија која што вели свет, божествен свет. Вие влегувате во едно ново поглавје во вашиот живот со сета онаа големина која што е и сте ја испорачувале од вашето рано, рано детство до сегашноста. Доколку сте се прашувале за нешто кој треба да го добиете сега, во ова време, Одговорот е не од ангелските карти, значи треба божествена интервенција или пак боженски тајминг да дојде во спуштање. Странство. Некој се сели во странство. Токму така. Да. Некој од вас заминува во странство поради една успешна негова кариера која што и е веќе отпочната преку енергии од воздухот, значи преку социјални мрежи или пак огромна енергија која што ќе буди успех, успешна јавна личност или пак успех во енергија, љубовна емоција која што е во далечина. За некој од вас ќе значи дека по подолго време ќе се сретнете со и ќе бидете заедно со вашиот партнер кој што ве делела огромна дистанца. А на сите оние кои што се од млада популација, јас ви посакувам една огромна, успешна љубов која што ве очекува на многу долги стази и токму сега за вас универзумот ви ја испорачува вашата желба која што сте си ја имале уште од детство, да го запознаете вашиот сроден сродник или пак вашата сродна душа, која што е во еден друг облик, но сега ќе се појави во телотворна енергија. На сите вам ви посакувам убав и волшебен ден и се гледаме во наредно видео. Поздрав!